Гледам колку толку здраво да се хранам, нормално понекогаш и сакаме нешто така помрсничко. Одам на доста третмани месечно, на неколку третмани одам за лицето, као бустери, витамински бустери, што е ново, пример, во Дубаи. Имам една лекарка, секогаш што нешто ново ќе се произлезе на пазарот, ми се јавува да пробаме, да видам, нели, како ќе изгледа тоа на мене. Се негувам, за мене една жена секогаш треба да се негува, затоа што негата е еден вид на рефрешинг. Ние не сме на дваесетина години, нормално дека секоја жена треба да се одржава и да се негува за да изгледа добро. Еднашка во два месеци исто така одам и на IV дрип, витамински IV дрип. И како што кажав, ете, сите вие знаете, имам и неколку операции што ги имам правено, но гледам сето тоа да изгледа поприродно, колку и да звучи неубаво, градите и устата си се мои, и тоа е првото нешто што луѓето го забележуваат кај мене, но тоа ми е природно, останатото не се ни приметува, затоа што све што е умерено и не е нападно и е добро за окото да се види, се е океј.